И добредовте луѓе во новото видео донето овде. Денеска ние ќе правиме Q&A. Доколку не знаете што е тоа, тоа ви е прашања и одговори. Имам неколку прашања кои што ми ги поставивте вие и сега ќе ви дадам одговор на тоа. Прво прашање е Дарио, што ти е целта на YouTube? Двака. Се чуите, немам коса. Целта на YouTube ми е да направам да се осеќате по-добро додека ги гледате видеата. Значи не ќе да правам видеа тажни или кои што ќе ви носат негативна енергија. Целта на YouTube ми е да правам само позитивни видеа и да се осеќате убаво додека ги гледате. Не ме целта 1 милион субскрайбери, како да ја ти. Второ прашање е, Георги, дали правиш дали правам субскрайб за субскрайб? Значи вака, не се замарам со тоа, но правам, доколку некој мене ме праша и брат, ќе ти субскрайбам на тебе, дали сакаш ти на мене. Трето прашање е Марти, играш ли сам? Не ја знам играта, само ми слушното, не играм. Четврто прашање е Илија, колку години имаш? Јас сум 3.9.1996 година, тоа значи да гем 20 години. Димитар, колку години имаш, кога планираш да се жениш, што кола возиш? Имам 20 години, кога планирам да се женам, можда летошка, можда не, не се знае. Што кола возам е... моментално Opel Astra, значи, OPC, а иначе имаме BMW M-Packet M5, како да е. Шесто прашање, Филип, дали си глуп? А море цела азбука. Седмо прашање, Бојан, дали ќе има некој дрифт видео од Е30-ката? Не ми текна на која Е30-ка мислиш и дай сними звук малку од Е61+. Сега ќе ви извикам. Александр, која ти е животна цел? Животна цел мене ми е... животна цел мене ми е значи да имам доволно за живот, значи, а да заработувам од бизнес маркетинг или од било што едноставен живот, значи со добра кола, добра куќа, скромен, најбитно е да сум среќен. Тоа ми е животна цел, да немам проблеми, да не се мачам. Спасе братли, ми постои прашање од каде ми е желбата за да снимам YouTube. Значи вака, желбата за да снимам YouTube ми е од Роман Адфуд и од останатите ютубери кои што ги гледам. Како живеат они, како исполнат денот и од тие што се попознати, значи, кои што ги следам да не ги набројувам, оттава ми е желбата за да снимам YouTube. Бојан, другиот брат, ми постои прашање, дали се осеќаш фаца кога ќе искочиш на двор? Дали се осеќаш познати фаца кога ќе искочиш на двор? Па не баш, поради тоа што немам некоја ептен успешна кариера, освен тоа кога снимав музика, значи некој период од 2 години, 3, кога некогаш знаеш, а некој и Дончо Шопреш, добар мисли, тој исто, тој мисел, и така, и главно не. Тоа беше се за денеска од Q&A, кога ќе поставите повише прашања, значи ќе трае повеќе видеото, така да планирам да правам еднашка неделно Q&A, значи поставувајте прашања кога ќе напишам во групите на Facebook дека правам, поставувајте прашања доле, поради тоа што ставувате прашања.